Или Таравари или Касами ќе биде предлогот на Европскиот сојуз за промени на претстојните претседателски избори. Едниот кандидат за претседател на државата, а другиот носител на изборната единица 6. Касами вчера и конечно ги потврди шпекулациите дека е возможно токму тој, ако не сака Таравари, да биде еден од кандидатите на трката за шеф на државата. Fillimisht është biseduar që të jetë zotri Taravari, por nuk është e them e pamundur që nëse ka edhe kombinatorika tjera që edhe unë t'i pres. Додека во Европскиот сојуз за промена договараат кој ќе биде кандидат за претседател, а кои носители на изборните единици, се чини дека маневрот за поделба на алијанса во полза на ДУИ не беше доволен. Сега, барем според дел од аналитичарите, сѐ почестите средби на социјалдемократите со косовскиот премиер Курти се можен, но безуспешен обид на Ковачевски и Ахмети да го молат Курти да им даде поддршка ним, но и да изврши некакво влијание на Европскиот сојуз за промени. Односно, косовскиот премиер да ја убеди албанската опозиција во вториот круг на претседателските избори поддршката да ја дадат на кандидатот на СДСМ и ДУИ, а не на кандидатот од ВМРО-ДПМНЕ. Според Јанкуловски, тоа е само можно сценарио, бидејќи Ковачевски и Ахмети се свесни дека им следува пораз. Ако тоа го прави во моментов дека бара поддршка преку Косово, тоа е сосема погрешен потег во контекст на она што значи сувереност на државата и она што значи водење на независна политика надвор од влијанијата од странски фактори. Меѓутоа, очајни луѓе прават очајни потези. Средбите зачестија. Што и како се зборува на средбите на СДСМ со Курти точно не се знае, но сѐ погласни се шпекулациите дека СДСМ бара поддршка за Пендаровски за изборите. Токму актуелниот шеф на државата имаше средба со Курти пред половина месец, а и СДСМ, под превезот на состаноци преку системски партии, остваруваат средби со косовскиот премиер. Маричик и Зечевик веќе беа во Приштина, а социјалдемократите Курти го шетаа и низ Скопје по вечери, пијачки и партиски состаноци.